Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Јас ти реков добро вече, ти ми рече дојди вече. Јас ти реков добро вече, ти ми рече дојди вече. Дојди вечер на вечера, дури не сме вечерале. Дојди вечер на вечера, дури не сме вечерале. Дури не сме вечерале. Шимшир порти затвориле. Шимшир порти затвориле. Со две сламки ржанови. Шимшир порти затвориле. Со две сламки ржанови. Големо добре дојде за нашите гости, а и за вас, почитувани гледачи, во новото издание Никој како на телевизија Телма, во нова работна недела. Мили гости, повелете седнете, повелете седнете, ќе пееме после пак, да, но сакаме и малку да муабетиме. А тука ни се. Ајде като. Ани Малинкова! Така и Сашо Јаневски, ако некој знае како се вика, сите го знаеме како Сале Певац. Здраво живо. Здраво живо. Добро ме најдо. Јас ти реков, ти ми рече, шо ми рече, не ми рече, си испорековте све. И се изнарековме. Да, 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 да. Многу се добри овие текстови на македонски. Нели? Да. Све е тоа смислено. Нели? Да. Прекрасни, прекрасни, прекрасни. Си рекуваат, ама добро, имало и љубов и почитување. Секогаш. Така да, а имало, бога ми, фермани од текстови. Сега овие новиве ги учиш за 3 секунди, чак, чак, чак. Два реда текст. Цака, цака, цики, цики, бам, бам, джиги, джиги. Не, но. Добри ли сте? Одлични. Браво. Одлични. Драго ни е што сте ни дел од нашата емисија, еве и со вас конечно, нели, да направиме едно убаво шоу и верувам дека ќе имаме можност да извлечеме и покрај добра музика, да извлечеме интересни одговори од оние интересни прашања кои што ги имаме. Но пред да се фатиме со прашањата, да си го искористиме и времето, нели, рационално се, Ани, ќе почнеме од тебе. Добро. Да, сите знаеме за твојата музичка кариера и така натаму, но ретко кој знае, можеби само блиските, за она што дефинитивно ти е пасија, нешто те исполнува, те релаксира и така натаму, да. Така ли? Па уметник, ја од мала, така, си цртам некогаш. И цртам, и цртам, и пеам, и некогаш денсам. Ама сега повторно се врати на уметност и Ама сега се вратив цртањето, нешто на уметноста, не знам тоа, ѕвездите Е, само за режија да им кажам, во фолдерот за гости има инсерти од некои твои уметнички дела, да. Тие мои фотографии се сега што ги направив, тоа е некаде во март месец, кој што стварно ме инспирираше сета таа ситуација, затоа што јас работам во Музејот на археологија. Сакам да си ја поздравам мојата директорка и сите вработени во Музеј на археологија. И ние ќе се надоврзаме како оди тоа, така се Инаку сакам да кажам на сите гледачи овде на телевизија Телма да го посетат музејот, археолошкиот музеј, кој што стварно тоа е наследството македонско и дека треба, значи, почесто да се потсеќаваме на некои работи кои што ги имаме, кои што се стварно, мислам, преубави работи кои што треба да ги знаеме од праисторијата па до ден денеска. Да. Има истражувања, но мене што ме исфасцинира, тоа ја да го нацртам, тоа е праисторијата. Е големата мајка, која што многу ми даде така некој знак да ја нацртам и мислам дека треба да ја покажеш, Нено. Ајде, Да, но мислам дека мислам дека материјалот не е стигнат. А, стигнат, добро. Еве ги, еве ги. Да. Режија, се бодете со нас. Еве ги овие дела за кои што зборувавме, добро. Ајде, Ани, малку да ги прокоментираме. Што е ова? Па ова е нешто абстрактно, перли, да. Ова, и се обожавам, на мајка ми многу ја обожава фотографија. Ова е праисторијата, кои што се елементите пронајдени во праисторијата. Јас долго време се качував, ова е големата мајка, златна ја направи во плава. Значи, старо во модерна верзија. Нешто така ми дојде таа инспирација, а ова е пегла во праисторијата и чупче кое што, нели, кога пеглале, во чупчето стоела таа водичка, нели, и со неа пеглале. Да. Да. Некако денеска све на дугме. Да, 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 баш така. Денеска се е на дугме, ама јас тоа го направив малце така да биде модерно со стар Да. Браво. стил. Одлично. Да. Сале, Не, ти имаш чекај, едно чекај, чекај, пред Сале. Од каде Сале певац? Е, тоа. Не, мора да можам да знам. се сетам, не Морам можам да се знам. сетам, тоа е на старото, мислам дека уште па негде 2007, 8 година, во тие години. Добро. Уште во времето кога работевме, Стара галаксија уште постоеше во Скопје. Леле, Галаксија. Стара галаксија, да. Какво време беше тоа? За спомени ќе се истрезат овде. Добро. Да, таму некој беше као, знаете ли што е певац во значење, као певац, значи, нели, петело што пее, што ги буди сите на сабајле. Добро. И као демек, ете, вика, пошто ти, вика, си неуморен, тогаш пеев и седум денови во неделата, така да, и така дојде тоа и остана. И остана, да, и остана и после нормално. Го земав, го заштитив како бренд некој. Така е. Да, Па види, препознатлив си по певац и така да, така и остана. По сите ресторани, да, каде и да идам, јас Сале певац. Ние го прашавме како ти е името и презимето, затоа што Сашо Јаневски, ако ме прашаат во квиз, ни Google не го знае. Ни вештачка интелигенција нема да те погоди. Да, веќе, не, сега вештачката интелигенција ќе го направи уште поубав да биде. Веќе вештачка интелигенција ги вади тие податоци, така да, да. Ако си го ставил некаде напишано. Па, веќе сите профили ми се поставени со име и презиме и со надимакот, заради тоа што во моментот кога потпишав договор со една српска продукциска куќа, бараа, значи, да се користи не псевдоними, него да се користат матичното име и презиме. И така да сега сите работи полека се враќаат наназад, на сите песни стои оригиналното име и презиме. Така да, тоа е еден од условите и Да, ама и добро, тоа е некој А баш ти е универзално певац, ама мислам, ти не пееш веќе седум дена во неделата и затоа немаш певац. Најверојатно, да, не си певац, не си певац. Да. Сега веќе ги сведовме на три до четири дена, така да. Затоа знаеле луѓето. Имаше спектакуларно одбележување на твојата кариера и би сакал да подсетиме на тоа. Да, имаше два, да кажеме, јубилеја. Првиот беше за 20 години работа на естрадата, другиот беше за 25 години пред две години, точно. На едниот беше 12 септември 2018, вториот беше 13 септември 2023 година. Го направив тоа што мене ме одбележува, значи јас работам по локалите, многу помалку сум познат за медиуми и за све останато, меѓутоа кругот на пријатели полека и на обожаватели се зголемува од ден на ден, така да јубилеите беа сериозно големи настани, каде што, ете да кажам, на вториот имаше приближно над 2000 луѓе посетеност. Од отворен тип, секој да може да дојде, за никого. Боемска, Боемска улица, да, улицата која што е Боемска 1 во Дебармало, која што е пешачка зона, беше направена како една кафана, тоа беше условот сите кафанџии конечно да се сплотат и да направат една иста приказна, за да може, одлично изфункционира све тоа. Значи, може и два пати е направено. Може и така да Да сме живи и здрави, да, следното го планираме за 2028. Одлично. Кога некој ќе се најде да обединува, се обединуваат работите, така ли? Така е, така е, да. Добро, ајде сега на прашањата наши интересни, солидарно, така е. Одиме, имаме ние интересни прашања, некои такви секојдневни ситуации кои што верувам дека ќе изнудат интересен одговор кој што можеби не сте го споделиле. Се разбира, интересно, на пример. Прашање кое што сте го очекувале. И не сте го очекувале. И такви има, да знаеш. Да. Еве, ај, би почнала од ова, со каква работа би сакале да се занимавате, ако не сте го работеле ова што сега го работите. Значи, тука ако исклучиме музиката или музеов, нели? Да, нешто сосема трето. Трето, ја, на пример, не можам трето. Ништо не знам, ја само уметност, тоа ме интересира. Не, ништо друго не би. Не. Може само да бидам моден креатор. Ето, гледаш дека има нешто. Добро, и тоа е друга работа. Да. Значи, да креирам. Да, поврзано све со уметноста. Не можам, тоа ми е мене во И како бре, Ани, креатор би била ти? Што би креирала за она Мет Галана, такви некои креации чудни? Па некои, може, може. Малце сум така посовремена, ги сакам тие новите трендови сега што се движат низ светот. Нормално, јас сум патувала секаде, Америка, Канада, цела Европа, значи имам поминато доста. И сето тоа што сум го видела, сум го анализирала, анализирала со години, со години, со години и еве, евентуално, ако нешто би ми се случило, да речеме, да не го работам ова, пеењето или сликање, сликањето не може, мислам, тоа нема шанси да го тргнам. Значи, ќе биде креација на некои нови модели, тоа што ќе се случува. Па можеш едноставно тоа да ти биде, еве ти идеја. Еве, сега ми иде така, цртани, значи, платна и шиено марсовски, нешто такви, марсовски, марсовски Па, мислам дека такво и нема, така да ќе бидеш, стварно ќе бидеш Мет Гала македонска. Да. Добро. Сале, со што би се занимавала да не е музикава? Па, ти живееш од музиката само? Не. Не живееш од музика? Не. Не. Што живееш бе, Сале? И кога, значи, го работиш тоа другото, од што живееш? Значи, покрај музиката се занимавам со техникал сапорт на ивенти. Имам фирма која што има комплетна, работи комплетна реализација на настани. Значи, ако ти треба техника, се што ти треба техника, за никакво роденден од твој оној 50-тиот што го чекаме да го одложно ќе го правиш, нели? Не, не, па. Озвучување, све ќе ти набавиме од ке Сале, бина, све да грми. Може. Пред зграда. Да. И ќе ја обединиме аеродром зградите сите, па тоа е лудило. Ани ќе отвори. Марсовска облека ќе имам јас. Да, може и да глумиме, ја можам и да глумам, ајде. Обединување на малото. Кажи ми. Да, да, да. Да. Чека на страна. Добро. Да, тоа работам во слободно. Во слободно време. Да, тоа работам преку ден, навечер се занимавам со кафаните, со клубовите, со рестораните, така. Да. Да. А кога не би го работел ова? Е, не знам што би работел. 10 години претходно работев, бев вработен во маркет пред да отворам фирмата. Така да, тоа трговија, продажба, да, да, значи околу трговијата. Добро, задоволни сме од одговорите, одиме следно. Да. Која е најчудната фризура која некогаш сте ја имала? Ја, на пример, што сум имала чудна фризура. Па што знам, некогаш се сеќавам 96-та година во една телевизија гостував таму, татко ми ме носеше, пошто тогаш бев, нели, клинка. Да, помлада, татко ми си го поздравувам многу. И мајка ми. И сите мои роднини и пријатели. Ајде, бре, Ани! Ама така ми рекоа. И сите мои пријатели морам да ги поздравам. И тиктокери, и што ми се пријатели, да, вика, сите да не сме да каже фризурата. Премини на фризурата. Ај на фризурата сега. Е, вака, кога идев во таа телевизија, леле, се сеќавам, значи, од баба ми е тоа останато, баба ми секогаш ми викаше, кога бев помала, витлери на коса да ставаш, затоа што ти си женско и мораш да носиш витлери на глава. И јас со витлерите. Ги заборави. Таму ги остави. Не, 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 после ги вадеа фитлерите таму. Леле, мори, мајко. Така отиде со Така се слуша, да, добро. Затоа што мора да стојат тие, нели, локници. Тогаш ми беше малце вака пократка. Не, иста вака, вака ми беше иста косава. Малце така, бубе ми се ми ја шишаше вака со шишка, ама мораше овој дел да биде, значи, така кренат и тоа требаше со витлери. И морав ја да носам витлери до самиот почеток на емисијава. Така е, тогаш не шија вештачки, предпоставувам. Ама никој не ми се смееше. Не. Сале, се изнасмеа, морам да знам. Се изнасмеа, да, да, да. Фризурата, молим. Фризурата во таму 2002, трета година многу станаа популарни кај нас, нагло заземаа бугарската естрада, почна да доаѓаат, нели, и кој беа Преслава и се останато во тоа време, Гергана, баш Гергана во тоа време и ние свиравме во градски стадион, имаше клуб Планет се викаше, што беше под бугарската Планет, да. И тогаш беше у мода беше, машките беа плави претежно и ние имавме дугачки коси пуштени, тогаш свирев заедно со Манчи, сега е во Австралија, колега гитариста. А, Манчи, да. Манчи, Да. Уште е тамо? Да, уште е тамо. А, бевме со долги коси, плави шатирани. Да, тоа беше многу со косичка, шатирани цело време бевме. Хипер, да, хипер. Тоа беше Како ги нешто викате, многу хипици? различно. Не, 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 Далеку од хипици. Далеку од хипици, далеку од хипици. Не, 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 шатирана, шатирана, шатирана. Само долга. Ние бевме машки шатирани. Значи, со долги Група коси. момчетата. Да, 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 да. Значи, имаме слика стално кога ќе падне нешто на мовет се смееме, имаме слика у кабарето од тоа време, кај што сме баш со Гергана сликани и таа ни стои и на фейсбуците кај сите, и кај мене и кај Манче ставена. Леле. Таа ни е Ја што бараат потсеќа. Гергана, да. Сите плави. Да, сите плави, сите плави. Леле, мори мајко. Мода, Интересно. Тоа е мода, мода, тренд. бе, мода, што да правиме? Значи, а сега е шишан, не, мислам дека е шишан Манчи. Сега е шишан, да. И ти си шишан. И јас. Ако не гледаш. И она е шишан. Веќе се шишани. Шишани, побелени, све комплетно. Добро, што не можете да поднесете кај себе? Аха. Малку сериозно, да фатиме работа. Леле, Ајде, сега ајде, ајде. сериозно. Што не Што не си поднесувате кај себе? Дали особина, дали нешто од физички, од каде да знам? Некогаш тежината кај мене, да, кога варира. Кило горе, кило долу. Да, мене тоа Или многу. две. Аха, да, е, само тоа. Значи се нервирам. Ме нервира, се нервирам. Добро. Да, чекај се вака, ригорозна си околу диети цело време, Не, пошто не, вака, не. кога ќе те види човек, ти си со години тука некаде. Може кило горе, кило доле. Ама си ја држиш Ама сега линијата. мајка ми рече пред една недела ми рече, вика, па си се здебелила. И ја готово, знаеш, одма пак се ставам на На режим. некој режим, ама здрава храна, Си имаш не, но. откриено режим кој што Значи, те држи Да, кој што ме држи. линијава како што треба. Па да, претежно сум со здрава храна, значи кај мене коприва, од Водно се бери, исклучиво, да, коприва. Браво. Спанак, смути, ете така, тие таквите работи, Коприва како вид банани. на пита ја правите или Ја некогаш ја правам, да, гледаш како знаеш ти, ама Како сигурно здраво. си гледам. Види како здраво, коприва со питичка. Кисело млекце. Во пита. Ама тоа не дебеле. Да, да, не дебе, копривата не дебеле. Не. А ти после го отвараш, тој само копривата ја. Да, да. Иначе, Сале, ти немаш таков Јас немам таков проблем воопшто. Не, Со нормално. килажата немам, си ја носам со години со мене, Он си така ја да. во скарите. Си се навикна Да, више. навикна Сале, нели сум. јадеше скари најмногу? Се уште. Се уште. Значи, јадам и се уште јадам Да, да, скари. да. Да. Сам тој живот што го водиме по кафани Да. секој ден, не можеш да не се лажеме. Јас само Не сме ги ние од гледам. теретана, ние сме од кафана. Така Има е. разлика. Да, да. Ама така ја да, кога тоа сум е. у кафана таму, па ништо не јадам, ете. Ета. Се понаша као Јас го немам теретана. проблемот на. Јадеш. Да, да, апсолутно. Они Се јадат, гледа. ја не јадам, ја само ги гледам. Ета. Значи, а друго, мислам, друго Па дали ја што единствено би нешто поднесла? кај себе што онака би го Би го сменил? што не знам да кажам не на луѓето. И многу пати сам се ставам во некоја Атерзија, си, значи. да. Некогаш сам се ставам во некоја си така лоша ситуација затоа што не можам сегдека да стигнам на сите на кои што сум им рекол да. На пример, кај кажеш кај тројца другари ќе дојдам вечер на гости? Па, не од тој тип, ама дека ете некој заглавил со некој настан, не можел да стигне, па ете ние ќе помогнеме и Ма, кога ма. на сите да помогнеш, на крај сам си крив и сам се јадеш највише и тоа е Да, еден да, да. проблем кој што не можам да си го решам. Оф. Не Ај знам па да кажам јадат не. навечер после 12 сатот, тоа е најлошата работа. Е. Ја, на пример, не јадам, тогаш нема Врти она шанси. на овакво. Врти се на јадењето. Да, Да, све на јадење. Врти случаи како Добро. Сте отишле на свадба непоканети, друштво? Леле, не, ја никад. Не? Не. Сала? Не. Не? Ја многу ретко се сеќавам кога одам на свадба, затоа што претежно сум од другата страна. Еве, сега ме поканија на свадба. Леле. А по грешка? По грешка. Како изведувач? Па две сали, три сали, па горе-доле, па стара, мене не. Ова е ваква, ова е таква, па Мене ме поканија сега на свадба, треба да идам на една моја пријателка, Евгенија, ајде. Поздрави, молим те да ја поздравиш Евгенија, ќе ти се налути, пошто сите други ги поздрави. Кој е највредниот предмет што го поседувате? Аха. Најдобриот? Највредниот. Ај, тука ќе завршиме, па Не мора вредност како вредност материјална, туку вредност за тебе вредност има да има. Ако сакаат и материјално. Може и таква вредност, да. Што знам вредност? Ајде, ајде, вади богатството, што е. Паричките. Наброј. Не знам. Еве сентиментален предмет, нешто останато. Од баба. Од баба, да, од мајка ми, да, имам. А, да. А таписеријата на мајка ми, ама таа не ти ја покажав да видиш колку убава таписерија имам. Следното гостување, ова. Леле, не, но, знаеш колку убава е таа? Ружи има мајка ми на таа направено таписерија и таа ми е дома у станот. И едно ташниче го имам од баба ми. Значи, баба ми ми го поклони, тоа многу блеска, многу има такви шлјокици. И тоа си го чувам и внатре си ставам парички, да речеме, по денар, Како касичка. Како касичка, да. Така. Тоа ми е во ходникот ми стои. Тоа ми е едно вредно, на пример, што ми стои. На која улица беше? На која улица? Ја се да ти кажам. Каде во ходникот? А, бре. Кој е највредниот предмет, Сала? Па највредниот предмет за кој што јас така малце емотивно сум врзан е пијаното. Пијано? Да, пијаното. Зашто си врзан? Кај го нарачуваше, негде го виде? На времето е купено 90-та година. Во тој момент кога се распаѓаше Југославија, кога све беше недостапно, кога беше најтешко, знам дека неколку месеци, па, пошто имав добри резултати како пијаниста во тоа време, додека учев и настојуваа професорите да купиме пијано. Знам дека татко ми во тоа време доста соработува, исто е музичар, соработува со Владо Плевниш од Силви Бенд. Да. И знам дека Владко изгуби некои си добри три-четири месеци у потрага по пијано. На крај последно го најдоа. Пијано, пијано големо? Пијано, пијано, да. Го најдоа, го донесоа од, ако не се лажам, Чик Куманово, имаше некоја компензација со некоја руска фирма, таква е приказната и тоа е до ден денес има посебно ставено, па, бога ми, вредно. Да. Има не толку можеби финансиска вредност, колку што има, што има емотивна, емотивна вредност. Да кажувам, има многу вредни работи. Само да не поздравиш уште некого, само не Не, има многу вредни работи. Јас мене имам цела музеј соба мајка ми ми направи. Озбилно ви кажувам, со награди, со благодарници. Значи, брат ми е првак на Македонија неколку години. Во што? Во риболов. Риболов? Да. И он медали и такви работи. Снаха ми Наташа ја знаете. Татко ми сега благодарници доби нешто од меѓу првите групи што се аноними во Кавадарци, што се случувале рок фештите. Тие интересни работи, мислам, јас тоа го, мајка ми вика, дај, вика, твојата детска соба, вика, во Кавадарци да направиме, вика, музеј. Ја викам, тоа е добро. Одлично. А ние телевизиски размислуваме, ќе дојдеме еден документарец да направиме. Може. За вашиот музеј. Да. Готово, договорено. Одиме сега да пееме. Не, а, Време нема. Одиме да пееме, па одиме со две игри, па после се поред. Може ли малку да разбиеме муабет? Се договоривте? Ах, каде е моето либе? Ах, каде? Тоа е желба на сите мои обожаватели кои што најмногу ми викаат, Ани, само таа песна, вика, да ни ја запееш, вика, ах, каде е моето либе? Ајде, Ани, за сите обожаватели. Јас за тиктокериве да те снимам. Има тиктокерите сите најмногу ме следат. Ајде, снимам, па после на нашиот тикток канал ќе може да видат. Така е, сегде, бре, сегде. Каде е моето либе? Дали мисли тој на мене? Јас за него само верувам. јас пред Него. И со солзи на очите, кажи, кажи, верно ли бе, која љубиш освен мене? Кажи, кажи, верно ли бе, која љубиш освен мене? Браво! Нямаме време за цела сала. Чекај да ја доврши пијаново. Браво! Благодариме. Благодариме, благодариме. Повелете, ајде, сега идеме на друга фаза од игрите, односно одиме на Кој сум јас? Кој сум јас? Кој сум јас? А? И чекато, стварно, ја и ти се снимавме додека пееше Ани. Ајде. И сватив дека кога ќе не гледаат, ако не гледаат без тон, не знаат дали се карам или пееме. Тоа е финтата. Баш ми е таква снимката. Ајде, окей. Гледај. Да. Добро. Јасно? Готово. Сега ќе станете некој друг на неколку минутки. Добро. Кај него? Чекај, јас само да исклучам, за да не ни видат. Ајде. Може. Е, така, направи. И кој беше? Аха. Да. Добро. Не се смеј, само многу, готово. Увото ми се запна. Како пишувам, мислиш за белешки, фаќам, никој нема да разбере. Стварно, ама дали е ова? Ај, добро, да не збориме, да не зборуваме. Шеф ми, ако не разбира. Ајде сега брзо, да добиеме во време. Значи, играта што е? Да не гледам. Па играта кој сум јас, уствари. Ете така. Леле. Сале, го читаш името? Е, така, супер. Стоп. Чим Сале го разбира, значи тоа е тоа. Готово. Треба Ани да погоди која е таа, Сале, ти треба да погодиш кој ти е напишано овде. Со тоа Значи, гледаш, ти прашуваш за себе, Ани ти одговара со да и не. Истото се однесува и за Ани. Она прашува за себе, тоа што не го гледа, и ти одговараш со да и не. Ти дали знаеш личноста која? Дали го читаш името? Да. Мила Кузма. Ќе ја утепам. Фала многу. А, ја кажам. Службено ја добивам 3-1, така? Не ми се верува. Ани! Але, вади, во меѓувреме Ани значи, нека погодува. Не, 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 ти Ани Ја треба да погодувај. погодувам. Ајде, да, да, да. Готова си. Ајде, чисто за да влеземе во штос. Прашувај. За себе. Машко сум. Машко сум, женско сум. Ама он може само со да и со не. Не да ти одговора. Машко сум. Не. Оф. Женско сум? Да. Глумица сум? Не. Министерка да не сум, бе. Не си. Може да имаш потемна желба, ама не си. Уметница? Некој вид уметница, Главното да. Прашај. Пеачка? Да. А, која пеачка? Да ти шепнам. Прашувај, прашувај. Забавно? Не. Народно? Да. Да погодам или уште Ајде, треба? Погодувај. Блага Петревска? Не. Не. Точно знаеш. Уф, леле. Народно. Да. Кажувај, реди ги. Виолета Томовска? Не. Ајде, Ани, побрзо, времето отиде. Леле, бре, не знам, стварно, више. Е, не знаеш. Ајде. Ајде, ајде. Да ти Пееше и забавна. Пееше и забавна порано. Ајде, И забавна помагаме, Наташа? Ајде, и на... Не, не, ама не, и со повозрасна. сестра. Со сестра ј. Пееше. Со сестра ј, а Росана? Така Така е. Јесам која спобедив. Росана Сариć Тодоровска. Роскема! Ето така. Ајде сега. Го променивме Сале, па ајде да одиме. Нема да ти се испушти. Нема уште еднаш да се каже. Нема шанси. Ајде. Ајде, Сале, прашувај. Машко ли е? Да. А дали е колега наша? Па да. Зашто па да? Па да. Па да. Народњак? Да. Да. Па да. Народњак. Дали е млад? Вечно млад. Се држи, се држи добро. Многу добро се држи. Благој Груевски. Вечно млад, да. Мора да го кажам, а знае дека ќе ни помогне. Ама ти ѕиркаше таму. Не, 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 не. Вечно млад. Вечно млад, цело време тоа му е. Вечно млад? Тоа цело време. Вечно млад, така е. Ај, сега вака, одиме. Ајде сега. Колку имаме време, имаме 4 минути. Одиме со Читај ми од устни, се вика оваа игра. Да. Сега ќе читаме од устни. Да. Е, и што ќе правиме сега? Сега ќе видите. Вака сега, Ани. Значи, ти ставаш слушалки. Слушалки и треба да погодиш кој збор ти го кажува Сале, а после обратно. Сале, ама ти нема да викаш, туку само со... Не, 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 слушалките на уши двете. Добро, и што треба да И супер што ти е запнато тоа едното ухо, ама не треба да слушаш. Треба да погодиш кој збор ти го кажува. Сале. Сале, пошто се слуша, слушалките се мали, како што можеш да приметиш, гледај само со отварање на устата. Одбери си збор. Одбери си зборче. И Полна. Болва. Браво, Ани! А, одлична болва. Одлично. Ајде уште едно. Ајде. Зелен. Блиску. Зелено. Зелка. Појма немам, жими се. Ајде, ајде, потруди се уште малку. На З е, ајде. З. Зелено. Како го кажувате? Не, не, не. Ајде појасно. Така е. Зелена. Зе. Зе. Ка. Ка. Зи. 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 Зијан. Така. Леле, Зијан. Ајде, уште ветер да ги носи. Уште едно? Уште коси, ајде. Уште ли? Уште едно. Ареа. Арбија. Арбија. Ар. Би. Пи. Пи. М. Пи. Би. Би. А ме пукна, де! Арбен. Ама не е име. Не е име. И македонски зборови се. Ар, би, пи. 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 Ништо не го разбирам устата што ми збори. Он одма ќе ме погоди ја кога ќе почнам. Да. Е, ајде да видиме. Армија е збор. Армија. Ајде, армија. Ајде. Ајде се обратно. Ја не можам да го разберам. Давай, слушалките, давай ги слушалките кај Сара. Ајде, ај, само малце слушај ти да видиш ова. Да, врати ако треба песната, за Само те молам, не викај, туку само Леле, јас само викам. Без, не, без глас кажувај ги зборовите. Ете така. О, леле, ова. Да. Ананас. Браво! Ајде. Како она од Бушава азбука си. Скроз. Да. Што? Ја не. Колешка? Ти покажа нешто, Сала. Корешка. Не. Ајде, оди на следно, ајде. На следно? Да. Горештина. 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 Уј. Гонг. Супер време за реклами. Дали ќе го погоди името или не, ќе дознаете по рекламите. Биди така. О, мајко мила. Еве сме. Јас сум спремен за ново снимање. Ова ќе гази. Развали. Ќе гази. Фала ви и одиме со песна. Ова најскапата, така ли? Фала, народе, се гледаме утре 17:30. Фала на вас на поканата. Пееме? Благодарам на поканата. Една, ајде, многу стара, можеби малце заборавена песна. Ајде. Ајде, Селимова Желчевски. Идеме. Нели ти ми вети, малој моме бре, дека ќе се љубиме? Нели ти ми вети, малој моме бре, дека ќе се љубиме? Море лудо младо, право да ти кажам, друго ли бе љубам јас? Море лудо младо, право да ти кажам, готово е меѓу нас. Врати ми, врати ми се, се што имаш од мене. Врати ми ја младоста, врати ми ја љубовта. Врати ми, врати ми се, се што имаш од мене. Врати ми ја младоста, врати ми ја љубовта. Нели ти ми вети, малој моме бре, дека ќе се љубиме? Нели ти ми вети, малој моме бре, дека ќе се љубиме? Море лудо младо, право да ти кажам, свршено е меѓу нас. Море лудо младо, право да ти кажам, готово е меѓу нас. Врати ми, врати ми се, се што имаш од мене. Врати ми ја младоста, врати ми ја љубовта. Врати ми, врати ми се, се што имаш од мене. Врати ми ја младоста, врати ми ја љубовта.